408 карикатури од 40 различни држави ја одбележуваат интернационалната нишка на фестивалот за хумор и сатира ин Виница Веритас, а меѓу нив карикатурата која одговори на темата на конкурсот на Пуст остров и која е првонаградена од жирито на фестивалот е на австрискиот карикатурист Клаус Питер. Второнаградениот е Петар Јанков од Македонија и третонаградената карикатура е на српскиот карикатурист Тошо Борковиќ. Со свечерното доделување на наградите во понеделник, 3 октомври, започнува 5-дневниот фестивал на Виница Веритас со шоуто на тројцата джентлмени Трио Джентлменс, кои за таа вечер имаат специјална програма. Што се однесува до програмскиот дел, секоја година наставуваме да сето тоа да биде квалитетно, колку дозволува нашата сцена, бидејќи не можеме да селектираме представи кои ние ги сакаме, туку колку ни возможува нашата габаритот на нашата сцена. Меѓутоа, и од тоа што можеме да го избереме, секогаш го донесуваме најдоброто. Па така, во понеделник ќе е свеченото отварање на која жирито ќе ги прогласи најдобрите карикатуристи. Веќе трета година поред имаме наша едиција, наше издание, издание на Домот на култура. Ова година македонска афористична ризница. Промоцијата ќе биде во вторник во 18 часот. После тоа следува театарска представа од збратемениот град Триавно од Република Бугарија, Жена ни е светица. Во среда ни гостува театар комедија од Скопје со представата Нешто пропуштаве, во четврток е театар Куманово со представата Идиоти и во петок завршуваме со Охридскиот театар со представата Импровокација. Како и секоја година ќе се одржуваат работилници за карикатура. Оваа година ќе ги работилниците ќе ги води Миро Ѓоргиевски, нашиот познат карикатурист. Како што рекоа организаторите, близниците за сите представи се веќе распродадени, така да согласно капацитетот на салата во Виница, се очекува неделата што доаѓа да биде недела на хумор и смеја за виничани и гостите од соседството. Градоначалникот Дончев на денешниот прес даде една ретроспектива на организирањето на фестивалот и континуитетот кој го следи 8 години од возобновувањето. За прв пат фестивалот е организиран 1991 година и за жал само после две изданија е направен прекин. Во 2009 година, во договор со Домот на културата и директорот Славчо Данов, повторно го возобновуваме и го организираме фестивалот. Значи, 8 години поред фестивалот веќе обстојува и секоја година нуди една богата супражина за сечени вкусови. Посебно се радуваме што фестивалот интернационално го промовиравме и секоја година на конкурсот за карикатура учествуваат преку 40 држави со преку 400 автори. И оваа година оваа бројка е запазена. И оваа година имаме театар од збратимениот град Триавна, што исто така и театарските представи се промовираат на интернационално ниво, како и секоја година. И оваа година се нуди една богата содржина за нашите сограѓани и сите оние што ќе го посетат фестивалот.